Кире Лазаров. 10% талент. 20% напорна работа. И 70% вода. Пелистерка. 100% живот. Борко, честитки за победата, фантастична партија. Што те мотивираше повеќе? Дали изјавата на Кире пред натпреварот, начинот на кој што нашата одбрана го одработи своето или пак познавањето на противникот? Па добро, од се помалце, значи, стварно еден доста тежок натпревар, повеќе на психички отколку на физички план. И сигурно дека изјавата на Кире, која што, без разлика што сме големи пријатели и цимери, на некој начин дава мотивација и нормално и малку и познавањето на противничките аркебузари кои повеќето настапуваат во Бундеслигата. Овој пат имаше многу клучни интервенции и конечно добивме еден тесен натпревар во финиш во кој што можеше натпреварот секако да заврши. Што тоа значи за оваа генерација? Веќе сме зрела репрезентација која што може да добива и таков тип на натпревари. Па ние тргнавме со доста повредени играчи на ова Европско првенство, го нема Филип Лазаров, го нема Наумче Мојсовски, така да сигурно дека е ова еден голем исчекор за оваа генерација и да се помине во вториот круг со два бодови, со кои што никогаш не сме поминале во вториот круг, сигурно дека е еден голем плус и се надевам дека ќе следат уште убави моменти во вториот круг.